Po 50 години, денеска ни Скопје продефилира првиот двокатен автобус. Рака на срце, само како пробно возење. Но кон крајот на ноември се очекува пристигнувањето на првите 67 автобуси, од вкупно 202-та, кои треба да пристигнат во наредните 3 години. Со оваа пратка на кинески двокатни автобуси, би требало да се обнови целиот возен парк на ЈСП. Сите се направени со мотор Cummins, тоа е англо-американски мотор. Имаат 220 коња и 6,7 литри кубни мотор. Менувачот е CTF од германскиот производител CTF, тој е автоматски менувач, исто така и подвозјето. Системот за кочење е Вапко, исто германско производство, додека останатите делови се произведени од страна на фабриката Ютонг во Кина. Со овој проект се обновува целиот возен парк на ЈСП. И се надевам дека во следните 3 години ние комплетно или барем во најголем дел ќе ги отстраниме овие стари возила што ги возиме, а ќе ги замениме со овие модерни, климатизирани, нископодни автобуси. И покрај обновата на возниот парк, изголемените цени на горивата, директорот Николов изјави дека цените на билетите остануваат исти. Значи, ние го обновуваме нашиот возен парк во соработка со владата на Република Македонија и во соработка со градот Скопје. Значи, овие не се наши средства, така што ние сега за сега не планираме да ја покачиме цената на јавниот превоз. По украинските автобуси, со кинеските двокатни се очекува да се воведе и комплетно електронско плаќање на билетите, а ќе биде воведен и видеонадзор во автобусите.